Потпилистерското село Дихово уштеднаш се најде на мапата на познатиот светски туристички водич Lonely Planet, во него Крис Делисо препорачува кои места во светот треба да се поседат. На седмо место е Дихово. Lonely Planet е еден од најголемите водичи за патување во светот. После нашата успешна приказна неколку години во Западен Балкан, после две години станавме членови на Lonely Planet за цела Источна Европа и последните две години сме членови на Lonely Planet за цела Европа. Препорачани сме меѓу првите три најдобри места за престој во Македонија. Во оваа сезона имаме гости од Бразил и Аргентина, Чиле, до Јужна Кореја, Јапонија и прошла недела имаме гости од Тасманија. Во Дихово доаѓаат гости од цел свет. Нема континентот каде не дошле туристи. Ги привлекува тоа што тука можат да уживаат во прекрасен природен амбиент, органска храна, домашно приготвени пива и вина и свеж воздух кој уште од утро повикува на прошетка покрај Диховската река или до Пелистерските езера. Овде може да се почувствува каков е животот на село. Овде се шетаме низ селото покрај реката. Прекрасно е. Селото има прекрасни градини. Луѓето одгледуваат овошје и зеленчук, прават вино и пиво. Многу е вкусно. Вчера бевме кај водопадите и многу ми се допаднаа, бидејќи сакам природа и вода. Дихово е препорачано пред локации во Германија, Италија и Хрватска.